Црквата во дворот на Клиничка болница Штип, посветена на светите бесребреници лекари Козма и Дамјан, денес го собра верниот народ за да го прослават нивниот празник. Верниците од Штип, како и сите што денес дојдоа во болницата да ги посетат своите блиски, лекари, медицински сестри, уште од рано утринава запалија свеќа и се помолија за здравје и спасение. На утринската богослужба чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој заедно со свештениците од епархијата упатија пораки за љубов, сплотеност и христијанска доблест. Само здравје прво, па друго сѐ што ќе дојде, нека дојде. Само здравје да имаме, кога сме здрави, можеме и да работиме и да печалиме и сѐ. Здравје на сите, на цел свет, на сите, на нас. Верните здравје и благословен, да се ближат народот, да бидат понељубоморни, да бидат реални. Да. Светите бесребреници, Козман и Дамјан, исцелители, не само телесно, они што ги излекувале, и духовно помагале на народите. И не е случајно оваа црква тука поставена пред болницата и помош на сите христијани дават, и на тие што се здрави, и на тие што се болни. Но и на лекари. И на лекарите исто. Козман и Дамјан ќе дават телесно здравје и духовно спасение на душата. Нека за многу. Нека за многу години празник. Но на овој ден, покрај што се оди во оваа црква, после пладне се оди и на слави и имендени. Граѓаните додаваа дека овој ден е убав ден кој носи многу радост и љубов на душата кај сите што го празнуваат. Да, кој си има имен ден, празнува се, ова е празник за здравје на сите. Биле они доктори и затоа е за здравје, за среќа на сите. И на вас нека дава, нека е за многу години на сите. Инаку празникот менува ден, но никогаш датум, и секогаш се празнува на 14 ноември. Овие бесребреници и лекари се заштитници на лекарите, стоматолозите, хирурзите, а пред сѐ на болниот и страдален народ. И додека биле на земјата, а и по нивната смрт, ден денеска тие прават големи чуда.